Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ вчера го одбележа Светскиот ден на пијаното со одржување на концерт на пијано. На концертот настапија 18 млади пијанисти од музичкото училиште, од класите на наставниците во училиштето. Во преполната сала пред публиката изведоа низа дела од светски познати композитори. Светскиот ден на пијаното Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ го одбележува втора година по ред. Денот на пијаното на 88-иот ден, и тоа токму поради оние магични 88 црни и бели клавиши на клавирот. Не само што ќе го славиме денес Денот на пијаното, туку денес е ден кога ќе ги прославиме и нашите млади пијанисти, нашите надежи. Овој ден е посветен токму на нив. Тоа е и нашата основна цел, значи да ги промовираме нивните успеси, нивните напредоци. Се надевам дека публиката која вечерва е во салата во училиштето ќе биде задоволна и ќе имаме многу и понатаму многу заеднички успеси. Исто така би го најавила и уште продолжетокот на прославувањето на Денот на пијаното, кој ќе се случува на 4 април во вторник, а тоа е, ќе имаме трибина, односно предавање по повод Денот на пијаното, а тоа е насловена под наслов „Почетната школа на пијано“, чиј предавач ќе биде професор доктор Милица Шкариќ, професор при Музичката академија при УГД Штип. На семинарот учество ќе земат покрај наставниците од нашето училиште и наставниците од Основното музичко училиште „Методи Патче“ од Охрид и Основното музичко училиште „Васо Карајанов“ од Гевгелија. Повод повеќе да се подружиме, заеднички да го прославиме. Во рамки на одбележувањето на Денот на пијаното, за 4 април е закажана трибина на тема „Почетната школа на пијаното“, на која предавач ќе биде доктор Милица Шкариќ, професор во Музичката академија на Универзитетот во Штип. На семинарот ќе учествуваат наставници од Кочанското музичко училиште, а настанот според планот ќе биде заокружен со заеднички концерт на учениците од основните музички училишта.